Јас сум Славица Митева. Сакам да споделам нешто во врска со вироза, ете, некој вирус, некој грип имало. Пред два дена почна да ми тече носот и да кивам. Ај, си реков, настината. И вчера продолжи пак кивање и носот тече. Синоќа се слушнавме со Марија, пријателка од групава, со Манде, заедницава ја знаат сите, и она вели: „И мене ми тече носов“, и као траело ова, и други викаат, вироза е, трае 10 дена. И јас и Манде се помоливме и рековме: „Марш, сатано, во името на Исус, немаш право над нас.“ И јас синоќа легнав, земав хартија за носот што ми тече, ниту еднаш не станав ноќеска да се избришам. Се разбудив сабајле, ниту нос ми тече, ниту кивам, слава му на Исус, значи само една молитва, отворено срце кон Исус. Исус ги услиши нашите молитви и вирусот си замина. Слава ти и фала ти, Татко мој свет, фала ти, мил Исусе, што си тука, што не чуваш, ги услишуваш нашите молитви и ни помагаш. Те молам, Пресветол Господе Исусе Христе, помогни на секоја душа што има потреба од Тебе, крепи не сите, лекувај не сите, води не сите и заштити не од вируси, настинки, болести, од се што не е од Тебе, затоа што Ти, мил Исусе, си победник, Ти ја победи сатаната, ја победи болеста, болки, страдања, грижи, проклетства, магии и се што не беше од Тебе. Јас сум Ти бескрајно благодарна и Те молам да ни ги штитеш и семејствата, нас, слава Ти и фала Ти, не штитиш, зашто ние знаеме да повикаме кон Тебе и Ти си одма тука да не заштитиш и да си отиде се што не е од Тебе од нас. Но Те молам, прибери ги и нашите семејства, и нив штити ги, и они да се научат да бараат од Тебе помош и водство, и да ги водиш, да ги лекуваш, да им помагаш секогаш кога имаат потреба. Слава Ти, мил Исусе, Те сакам, Ти благодарам за све, нека е благословено Твоето пресвето име во сите родови и во вечни векови. Амин.